Самиот почеток од основањето па до денес, Економскиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев во Штип нуди висок квалитет во образовните програми и во истражувањето, следејќи ги притоа најсовремените светски и домашни текови. Постојано работи на иновирање на студиските програми, на наставните методи и техники, притоа обезбедувајќи слобода во креативноста и изразувањето на наставниот кадар и на студентите во контекст на постојаните промени во општеството и на променливите општествени процеси. Факултетот низ континуиран процес на усовршување настојува да создаде кадар кој ќе решава проблеми, кој ќе може да излезе во пресред на бројните предизвици кои што ги наметнува современиот развој на општеството и бизнисот преку квалитетни студиски програми. Сите оние студенти кои ќе сакат да се запишат во прва година во учебната 2022-2023 година имаат можност да изберат една од четирите студиски програми: менеджмент и маркетинг, бизнис економија, финансии, сметководство и ревизија. И оваа година, трета поред веќе, Економскиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев во Штип ќе врши упис на студенти само во Штип. Нема да има дисперзирани студии, меѓутоа тоа не представува проблем, претпоставувам на сите студенти од сите градови во државата да дојдат и да се запишат на Економскиот факултет, каде што ќе се одржуваат и сите предавања. Ја користам можноста да ја споделам информацијата дека првите 20 најдобро рангирани кандидати во првиот уписен рок во државна квота како редовни студенти ќе добијат партиципација од страна на универзитетот, што значи ослободување од плаќање на трошоците за студирање во првата година. Рангирањето на студентите ќе се врши врз основа на постигнатиот успех од средното образование. Да, секако, покрај изучувањето на предметните дисциплини од одделните студиски програми, нашиот факултет има една од приоритетните цели, а тоа е да создаде дополнителна вредност за нашите студенти во текот на студирањето. Во овој контекст, постојано се одржува клиничка настава со реномирани гости од пракса. Исто така, како дополнување на редовната настава, нашите студенти заедно со професорите посетуваат многу компании од приватниот и јавниот сектор, имајќи го во предвид големото значење кое го има дополнувањето на теоретските знаења со практично искуство, нешто што е потребно за да создадеме по-компетитивни млади кадри на пазарот на труд. Во оваа насока, нашиот факултет постојано врши анализа на потребите на пазарот на трудот, за да добие повратна информација за тоа што му треба на македонскиот пазар на труд во моментот и согласно со тоа да ги усогласиме и нашите студиски програми. Нашиот факултет има склучено бројни меморандуми за соработка со институции државни, со компанија од приватниот сектор, кои што овозможуваат реализација на практична настава на студентите заради зголемување на нивното искуство и на тој начин подобро вработување после дипломирањето. Помеѓу бројните можности кои што им ги нудиме на студентите за остварување на практична настава, ја издвојувам можноста за летна пракса во Народна банка на Република Северна Македонија, која верувам многу од нашите студенти ќе ја искористат. Исто така, факултетот организира бројни конференции, симпозиуми, работилници од различна природа на актуелни теми од областта на економијата. Би споменала во овој контекст два настани кои што успешно ги реализираше факултетот во последниот период. Првиот е Биди економист, настан на кој учество земаа голем број на средношколци, студенти, представници на бизнис секторот, и кој имаше за цел покрај другото да им помогне на студентите да се насочат во нивниот професионален развој. Овде спаѓа и настанот Биди предприемач, на кој исто така средношколците и студентите имаа можност да слушнат како да го разбудат нивниот предприемнички менталитет, како да размислуваат да ги искористат многуте можности кои што ги нуди пазарот за да започнат собствени бизнеси. Би сакала овде накратко да споменам нешто и за кадарот кој што работи на Економскиот факултет, затоа што сметам дека тоа е важно прашање кога некој носи одлука каде да го продолжи своето образование. Се работи за релативно млад и стручен кадар кој постојано работи на своето унапредување, на своето усовршување.
и креирање на програми кои што ќе одговорат на потребите на пазарот на труд. Нашите професори се во процес на континуирано учење, усовршување, истражување, постојано посетуваат меѓународни конференции и симпозиуми, понатаму публикуваат трудови во реномирани меѓународни списанија. Дел од нив учествуваат и посетуваат на различни настани на престижни универзитети во странство, на тој начин пренесувајќи ги тие најдобри практики на нашите студенти. Членуваат во многу меѓународни и домашни тела, комисии, асоциации. Воспоставуваат редовно контакти со бизнис секторот и со стопанството. Можам да кажам и дека дел од нив успешно управуваат со собствени бизниси, што дополнително овозможува пренесување на практични бизнис искуства на нашите студенти. На крајот би сакала да се обратам до сите средношколци кои што сакаат да бидат економисти, да не се двоумат да се запишат на економскиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев во Штип, бидејќи ги уверувам дека секој момент кој што ќе го поминат на нашиот факултет ќе им понуди многу можности да може на крајот да се профилираат во млади, образовани луѓе со стекнати знаења, вештини, компетенции кои што ќе им помогнат брзо и лесно да го најдат своето место во светот на економијата и бизнисот.